До крајот на годинава уште 7 институции ќе бидат приклучени на гасификацијската мрежа, соопштија надлежните од јавното претпријатие Куманово газ. Според директорот на претпријатието Марко Митровски, вкупната бројка на досега приклучените правни субјекти на мрежата изнесува 39, а приклучокот се реализира преку проектот ЕУ за чист воздух на Канцеларијата на Обединетите нации за проектни услуги, со која општина Куманово во септември минатата година потпиша меморандум за разбирање за официјализирање на соработката и активностите кои се спроведуваат во рамките на проектот. Во моментов се работи на приклучокот на Основниот суд во Куманово, информира Митровски. Ова е со проектот на УНОПС, вклучени 9 објекти, од кои 2 ги вклучив минатата година и веќе константно ги снабдуваме со природен газ. Тоа е Средното техничко училиште Наце Боѓони, домот за ученици за средно образование професор Мијалковиќ. Тој проект го продолживме и оваа година, во оваа година се во план, а и веќе се завршуваат 7 нови објекти. Тоа е Основниот суд, како што споменавте, СВР Куманово, Биро за вработување, Биро за социјална помош, Основно училиште Крстен Сирков и браќа Миладиновци во Соколана, Музичко училиште Панче Пешев и Основно општинско училиште Толи Зордумис. Сите тие објекти се во завршна фаза, одобренијата за градба се веќе добиени, проектната документација е завршена, ние веќе работиме на имплементација на нашите мерни станици. УНОПС како носители на овој проект, они веќе ги намонтираа гасните котли. Очекуваме во текот на овој месец или почетокот на наредниот веќе сите овие 7 објекти да влезат како наши потрошувачи, да почнат да се загреваат со природен газ и конечно во централното градско подрачје овие 7 објекти да го заменат својата енергија за загревање, да ја исфрлат нафтата, да преминат на чист еколошки енерген природниот газ. Со оглед на тоа дека сите училишта до кои имаме стигнато ние со нашата дистрибутивна мрежа се вклучени, остануваат уште овие Вук Караџиќ и Наим Фрашери, така да мрежата е 100% искористена од општинските институции до наму каде што има стигнато. Претходно беше завршена изградбата на мрежата кон Доброшане, проект добиен од првиот владин повик. Веќе се одобрени средства за уште 6,5 километри мрежа, како што споменавте, до населба Карпош, улица Никола Тесла, Трета Тоде Думба, дел од улица Народна револуција, Горно Милановачка и уште неколку улица, улица Видо Смилевски Бато, улица Авној со двата крака. Сите тие ќе бидат реализирани во наредната година. Цената на гасот моментално за месец октомври, онаа што ја добивме, е 60 денари по нормален метар кубен. Сите капацитети се пуштени во погон, сите наши правни и физички лица почнаа да користат, оние кои се заинтересирани од правните лица, сите што се приклучени веќе го користат нашиот енергенс, градинките, основните, средните училишта, болницата, домот за стари лица, јавните претпријатија. Остануваме да доработиме на ситно што остана и овие 7 објекти кои ги споменавме во наредниот период да влезат, кои треба да ја зголемат нашата дистрибуција за некои 20%. Многу битна работа е што сите овие објекти се наоѓаат во централното градско подрачје. Работиме на намалување на загадувањето, чисто како информативно. Природниот газ има околу 500 пати помалку PM10 честички за разлика од нафтените деривати. Сите кои ќе дојдат да се информираат ги упатуваме во проектантските бироа кои работат на проектна документација и вадење на решенијата за градба. Сите тие продолжуваат понатаму, таа процедура е малку подолга, трае неколку месеци. Работиме и на тоа со Министерство за енергетика да се поедностави процедурата за да можат граѓаните многу полесно да дојдат до приклучок со природен газ. Општина Куманово со сопствени средства пред 20 години меѓу првите во државата ја започна гасификацијата. Полициски службеници од секторот за внатрешни работи Куманово вчера вечер во 21 часот лишиле од слобода 23 годишен кумановец, соопштија надлежните. Имено по завршување на кошаркарскиот надпревар во спортската сала помеѓу екипите на МКК Куманово и КК Пилистер од Битола настанала физичка пресметка помеѓу навивачите на двете екипи, а биле физички нападнати полициски службеници кои извршувале службени дејствија. При тоа приведениот претходно е забележан како со тврд
предмет ги оштетува возилата на гостинскиот тим и по целосно документирање на случајот против него ќе следува соодветна пријава, соопштија од секторот за внатрешни работи Куманово. Полицијата презема мерки за пронаоѓање на сите учесници во пресметката и за целосно расчистување на случајот. Општинското основно училиште Крсте Мисирков денеска со свечена седница во Занаетчиски дом одбележа 77 години од постоењето. Според објавата на Општина Куманово, манифестацијата под мотото Мисирков наш патокас била посветена на ликот и делото на авторот на првата книга и првото списание на современ македонски јазик, филолог, кодификатор на македонскиот литературен јазик и правопис, славист, историчар, етнограф, публицист, собирач и проучувач на македонското народно творештво Крсте Петков Мисирков. Свеченоста била збогатена со музички настап на хорот, инструментална и литературна изведба на ученици. Во рамките на националната кампања Магијата е во знаењето на Министерството за образование и наука. Вчера во Занаетчиски дом се одржа панел дискусија со цел да ја истакне улогата на наставниците во современото образование и нивниот придонес во развојот на учениците и заедницата. Панел дискусијата беше во организација на секторот за образование од Општина Куманово. Според државниот секретар во Министерството за образование и наука Елена Ивановска, образованието мора да се движи напред со духот на времето. Овие последни 2-3 дена размислувам што е она што треба ние да го направиме во нашето образование за да нашиот систем создава вредност, а не да целиме кон оценка. Прво треба да разјасниме дека целта во образованието не е оценката, не е тестот, туку тој систем да создаде компетитивни личности, љубопитни личности, кај кои што вредноста е она што научил, што уме и каква личност станала. Од тука мислам дека за да направиме таква образовна средина, работиме и ќе продолжиме да работиме на 3 нивоа, тоа е системски, затоа што мора да поставите правна легислатива, како тоа треба да изгледа убаво за да создаде една убава вредност. Не се само хартиите, треба да се работи во училница, односно наставниците да имаат постојана поддршка, континуирана, да се чувствуваат вреднувани во нивната професија, така, да имаат постојана поддршка, без оглед за каква поддршка станува збор. И третото е да влијаеме во насока на нашето размислување дека не е битно оценката како цел, туку треба да размислуваме дека таа е вредност која што е сигнал каде треба повеќе да работиме со ученикот. Наставничката по математика Даниела Стојановска од Општинското основно училиште Христијан Карпош се осврна на потребата училиштето да создава средина во која учениците слободно размислуваат, поставуваат прашања и развиваат критичко мислење, бидејќи токму тоа води кон вистинско и трајно знаење. Соработката помеѓу наставниците и родителите е континуиран процес на градење доверба. Така. Довербата е основата на овој процес, никогаш доволно добра и никогаш доста од соработка. Именно, родителите, заедно со наставниците, имаат пред себе една многу голема цел. Тоа е интересот да го препознаат и потикнат остварувањето на максималниот потенцијал на секој дете, односно секој ученик. Сојузници се во тоа доколку успеат да создадат доверба, но и се споделат идеја дека тоа се две различни страни на една иста цел. Така. Целта е да ги оспособиме нашите деца, нашите ученици, да си го пронајдат своето место во економијата на 21. век и при тоа да ги понесат со себе и пренесат на идните генерации сите културни вредности, идентитет, традиција, верување. Она што е најважно, така? Она што на нас не е најважно. Тоа е нешто што децата треба да го пренесат. Мора да бидеме при тоа свесни и родителите и наставниците дека
проблемите со кои се соочуваме денес се всушност импликација на начинот на кој што размислувавме додека ги решававме проблемите од вчера. Така. Впечатокот дека дали заради развојот на технологијата и низ други причини, ние денеска се соочуваме со се поголеми проблеми кои што треба да се надминат, многу е важно да се најдеме таму, кај што ќе речеме дека ние ќе мора да размислуваме, ако сме возрастни, критички и креативно, за да можеме таа соработка да ја направиме вредна, за да ги оствариме потенцијалите на нашите ученици и да можеме да ги оспособиме за она што ги чека, тоа е иднината и можеби неизвестноста. Според одделенската наставничка Хилда Димитриевска од Основното училиште Крсте Мисирков, поддршката и охрабрувањето се подеднакво важни како и самата оценка. Тоа што ги мотивира е совладувањето на она што е поставено како задача пред нив. Така. За нив успех представува секоја завршена задача која што ќе ја направат, а посебно ако тоа завршено со моја пофалба, да кажам, Така. со моја доверба, со моја насмевка, со мој потик дека она што го сработиле е добро, иако понекогаш пофалбата секогаш ја кажувам кога е за тоа време и место, додека ако сметам дека треба нешто да се подобри, пофалбата изостанува во тој момент, меѓутоа му давам поддршка, му велам дека не треба да застане, не треба да прекине туку треба да вложи поголем напор и да постигне подобар успех. Во просториите на Државното средно училиште Киро Бурнас деновиве е одржана презентација на тема Безбедна работа со трактор и приклучни машини. На презентацијата присуствувале наставници од средни училишта со земјоделско-ветеринарна струка од Македонија, наставници од Средното училиште Киро Бурнас, представници од компании со кои училиштето соработува и представници од Авто Македонија, представници од автошколи од локалната самоуправа и земјоделски производители. Професор доктор Драги Таневски ја презентирал Европската програма за безбедна работа со трактори и приклучни машини, при што биле опфатени повеќе целини. Европски стандарди и регулативи за безбедност при работа во земјоделството, основи на безбедно управување со трактори и приклучна механизација, ризици, најчести повреди и превентивни мерки, примена на лична заштитна опрема, модели за обука и препораки за интегрирање на програмата во наставниот процес и практични примери и искуства од земјите членки на Европската Унија. Презентацијата била проследена со професионално изработени материјали и визуелни примери, што придонело за јасно представување на клучните аспекти од програмата. Во вториот дел од настанот од страна на училиштето била презентирана иницијатива за измена на законската регулатива на тема намалување на старосната граница за стекнување дозвола за управување со трактор од 17 на 16 години, со цел учениците во земјоделско-ветеринарна и машинска струка на возраст од 16 до 17 години да можат самостојно да управуваат со трактор. Министерството за внатрешни работи соопшти дека вчера врз основа на претходно изготвен план во соработка со Центарот за социјални работи Куманово, полициски службеници од секторот за внатрешни работи Куманово лишиле од слобода 3 лица од Куманово на возраст од 28, 33 и 42 години и 27 годишен скопјанец, бидејќи биле забележани како питачат со нивните малолетни деца. Против нив, како што додаваат од Министерството, ќе бидат поднесени кривични пријави за запуштање и малтретирање на дете. Општина Куманово го објави конкурсот за избор на сувенир на градот, соопштија од локалната самоуправа. Заинтересираните правни и физички лица може да аплицираат за изработка на сувенир. Сувенирот мора да ги содржи елементите на препознатливост и да ја отсликува традицијата и културно-историските, духовни, материјални, природни богатства на градот Куманово, да биде адаптиран за масовно производство и наменет за туристичка промоција на градот. Треба да биде изработен од материјал, големина и боја според замислата на автор
инвеститорот да се користат стабилни и еколошки прифатливи материјали. Рокот за доставување на понудите е 5 декември годинава до 15 часот. Наградата за сувенир на општина Куманово изнесува 100.000 денари без ДДВ, при што првиот дел од износот изнесува 30.000 денари и ќе биде наменет за добитникот за мотивација и вложен труд. Вториот дел од наградата добитникот на наградата во меѓусебен потпишан договор со општина Куманово, зависно од проценетата вредност на трудот, должен е да достави одредена количина на сувенирот на општина Куманово во износ од 70.000 денари. Представници од командата на бригадата на Југоисточна Европа, предводени од командант Бил Битри, деновиве ја посетија детската градинка и потпишаа протокол за примопредавање со директорката на градинката Ангел Шајче Ивана Николиќ. Донацијата се состои од 4 одлажнувачи на воздух, детска лизгалка и канцелариски материјал. Во знак на благодарност за хуманиот гест, децата и персоналот од објектот Развигорче со песнички рецитал ги пречекаа гостите донатори. Министерството за внатрешни работи соопшти дека вчера на експресниот пат Куманово-Крива Паланка кај село Ранковце полициски службеници лишиле од слобода 36 годишен жител на Крива Паланка. При контрола во сообраќајот со радар полициските службеници констатирале дека управувал патничко возило Мерцедес со кривопаланечки регистарски ознаки со брзина од 171 км на час на место каде што со сообраќаен знак максимално дозволената брзина е ограничена на 80 км на час. По целосно документирање на настанот, против него ќе биде поднесена пријава за безобзирно управување со моторно возило, соопшти Министерството за внатрешни работи.